Овогодинешното издание на Карпош Опен донесе четири женски велемајстори. Повеќе од 1000 шахисти се интересираа да дојдат на Карпош 2013, но организаторите се одлучија да ги поканат само оние за кои сметале дека се атрактивни за нашата публика. Организаторите на Карпош Опен обезбедиле и електронски табли со кои директно се пренесуваа најинтересните партии преку врвниот шаховски вебсајт Chessplay, што гарантира минимум 1 милион посетители дневно кои ќе ги следат настаните на Карпош 2013. Унгарката Ана Рудолф втор пат е во Македонија. Првиот пат била во Охрид, каде учествувала на европско натпреварување. Смета дека годинава не се покажала во вистинско светло, но затоа пак турнирот е навистина пријатно изненадување за неа. It's more or less good. Yesterday I didn't have a good game, but the rest of the results went fine. And I think it's a very strong tournament, very tough to play here. But on the other hand, it's really nice to be able to participate in such a strong event like the Karposh Open. I think it's a very unique event because of this. There are not so many strong tournaments like this one in the world.